Со полагање на цвеќе пред спомен бистата на капетан Кирчо Димитриов и Панихида во чест на загинатите бранители во конфликтот од 2001 година, денеска во Виница беше одбележена 15 годишнината од херојската смрт на Димитриов, кој на денешен ден во 2001 година загина во конфликтот кај местноста Рамно близу Танушевци. За животот и делото на капетан Кирчо Димитриов и за случувањата во конфликтот од 2001 година пред присутните зборуваше професор доктор Ѓорги Малковски, а почит кон фамилијата на Димитриов за херојското загинување на капетан Кирчо Димитриов упати и градоначалникот на Виница Емил Дончев. Во чест на загинатиот бранител на Република Македонија, ученици од основните училишта Гоце Делчев и Славчо Стојменски изведоа пригоден рецитал. Цвеќе пред бистата на Димитриов положија членови на неговото семејство, бранители и граѓани на Виница.